Хорско пеење, композиции со византиски призвук, инструментални придружби. Во ова викендов ќе се ужива во рамките на Тетовските хорски одзиви. Овој пат Хорскиот фестивал на православна и духовна музика свечено ќе го отвори митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Ќе настапат реномирани хорови од земјава и Балканот. Од 2012 година восстановивме нов фестивал на православна духовна музика. Ваквите фестивали се многу ретки во светот. Ние неслучајно направивме ваков фестивал, затоа што мислиме дека има многу композиции во овој дух напишани, а исто така и композиции кои што ќе бидат изведување, значи, на некој начин сакаме да бидеме стимул и мотив за композиторите кои што пишуваат ваков вид музика, да ја негуваат оваа музика, затоа што ќе знаат каде што ќе биде истата изведување. Во сабота фестивалот започнува во 20 часот во соборниот храм Свети Кирил и Методи, а во недела точно напладне ќе се пее во новиот духовно-културен центар Кирил Пејчиновиќ во манастирскиот комплекс во Лешок. Годинава покровител на ТЕХО е Министерството за култура со помош на Општина Тетово. Фестивали од ваков вид во светот се реткост. Неговото затварање ќе биде со заедничко пеење на сите учесници на настанот.